Книгата во својата традиционална форма е предмет што секога живее и актуелен, но постојат тематики и жанрови кои доживуваат период на пат и експанзија. Покрај љубовните теми, белетристиката, психологијата и многу други. За читателската публика, периодов, криминалистичките романи се на листата на популарни жанрови. Инспирирана од возбудата и непредвидливоста во теркот на одвивањето на настаните. Средношколката Василија Ѓоргиева од село Дрвош Струмичко го издаде својот прв роман кој се класифицира во групата на крими романите. Таа инспирација најмногу ми беше бидејќи може навистина да биде содржински толку нежно, но одлучив да биде и нешто интересно, на интересен начин да биде представен сиот немир и сите непредвидливи нешта кои животот навистина знае да ни ги сервира. И мислам дека многу поголема е заинтересираноста за крими романи, кои до крај знаат да ги останат, да ги остават во некоја неизвестност на сите читатели и мислам дека тоа многу повеќе привлечува. Има и психолошки делови во самиот роман и до крај мистерија која навистина не сум сигурна и не ви гарантирам ниту јас 100% дали ја имам откриено. Ова не е прв подвиг во светот на пишаниот збор за Василија. Од своите 13 години таа твори проза и поезија, а добитник е и на многубројни награди. Василија вели дека не запира овде и во иднина желба е да издаде збирка поезија, а најави и издавање на уште еден роман чиј жанр за сега останува непознат.